Господин министър, сектор отзовава дошкава дошли право да обрешува на редове на работа задача. Междукосната състава е стабилна и на задоволително ниво. Рапортира начин управление на полиция при съсловите от Минка за болица. Почитувани представници на медиумите, денеска имавме работна посета на Штип и на Кочани, разговаравме и со градоначалниците и со раководителите на секторот за внатрешни работи, со командирот на полициска станица во Кочани. Сакаме серија вакви средби да поразговараме пред се за безбедноста на граѓаните, за подобрување на условите за функционирање, затоа и посетата на градоначалниците се со цел тие заеднички ингеренции кои што ги имаме пред се во делот на сочувањето на јавниот ред и мир на сообраќајот и така натаму, да започнеме една добра анализа и во тој дел да ги подобруваме и сообраќајните можности на градовите, тоа да го овозможат градоначалниците, а ние како Министерство за внатрешни работи да им помогнеме во овој дел, бидејќи секаде во Република Македонија сообраќајот е еден како клучен проблем. Вториот елемент е многу важен, таа соработка да имаме помеѓу локалната самоуправа и секторите за внатрешни работи на македонската полиција, односно близината на граѓаните до полицијата, за нас е многу важна, бидејќи ако сакаме да имаме безбедни градови, безбедни населени места, безбедна Македонија, ние мора да бидеме партнери со граѓаните, не може да функционираме поинаку. Денеска во Штип поразговаравме за состојбите, актуелната безбедносна состојба во подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип е мирна, стабилна и таа нема елементи дека може да се нарушува. Разговаравме за условите кои што ги имаат, за идните чекори кои што ќе значат поефикасно и подобро работење на секторот за внатрешни работи. Меѓутоа и си дадовме задача на овој сектор за внатрешни работи, бидејќи веќе го најавивме проектот за малски полицаец или враќање на позорникарите на улици. Сектор за внатрешни работи Штип има полициски службеници, доволна подполнетост на полициските станици и денеска им дадов задача на началникот, на неговите соработници да започнат со подготовка на реонизирање на градовите и за воведувањето на позорната служба. Тоа ќе го направиме и во другите градови каде што ќе имаме можност да ја воведеме позорната служба, пред се заради присуството на, односно, доволниот број на полициски службеници. Меѓутоа, Куманово е едно од тие што ќе функционира веќе така. Штип ќе биде следниот сектор за внатрешни работи, бидејќи сметаме дека малскиот полицаец е тој првиот кој што може да биде најдобар партнер со граѓаните, нешто што граѓаните го очекуваат, и на тој начин заеднички да ја зголемиме безбедноста во државата. До каде истрагата за убиството на фудбалерот Мишо? Истрагата е во напредна фаза. Ние имаме многу информации и податоци. Аз тоа го разговарав со новинарите пред два дена на брифингот кој што го имаме. Чекам за многу скоро време да имаме и детална информација и разврска на целиот овој случај. Меѓутоа, сега моментот не сакам да откриваме повеќе детали кои што се како информации добиени, кои што ги анализираме се заради истрагата. Дали има некои дополнителни информации исто така и за истрагата за лекарот кој што синоќа беше прободен на клиничка болница? Прво сакам да потенцирам дека лекарот не е повреден ниту нападнат во клиничка болница. Тоа се случило пред угостителски објект. Случајот е пријавен во полициска станица и е донесен лекарот на укажување на помош во медицинскиот центар, односно во клиничкиот центар во Скопје. Првичните сознанија дека е заради некакви лични недоразбирања кои што ги имале напаѓачот и лекарот кој што бил нападнат, меѓутоа тоа не е ниту во клиничка болница, ниту заради некаква друга причина, туку едноставно напад кој што го направиле заради расчистување на некакви нивни сметки.